Пуштен е во употреба новиот паркинг простор во близина на Мало Мовче. Увид на местото денеска изврши градоначалникот на општина Велес Славчо Чадиев. Новиот паркинг простор е со капацитет за околу 130 возила. Се простира на површина од 3660 метри квадратни. Осветлување има поставено на три бандери, имаме поставено за осветлување, ствари електрични столбови кои што се со по два рефлектора, така да паркингот е 24 часа осветлен, значи за намената за користење на нашите сограѓани. Заедно со изминатиов паркинг, што го направивме кај потегот кај автобуска станица, значи имаме вкупно за две години обезбедено 240 паркинг места. Изведбата беше на Урбан Инвест, кој што е избран на тендер и целокупната инвестиција кошта околу 3 милиона денари, а површина од 3400 квадратни метри. Локалните власти имаат намера да постават метални П елементи на сите тротоари за да се спречи паркирањето на возилата. Вакви елементи веќе се поставија на тротоарот кај новата зграда на Велешки театар и пред Управата за јавни приходи. Во центарот на градот, според Чадиев, ќе биде изграден уште еден паркинг простор. Чекаме студијата, оправданоста, да видиме финансиите дали ќе ни се поклопат со проектот, така да доколку проектот биде готов во оној предвиден рок што е не до септември, ние планираме да почнеме и неговата изведба. Значи, у самото централно градско подрачје ќе биде. Доколку има економска оправданост. Новиот и паркинг просторот кој е на оддалеченост од само неколку метри од левата страна на градот, ќе придонесат за намалување на сообраќајниот метеж и паркирањето на тротоарите во центарот на градот.